Колега Велковски, поради вашите катастрофални економски политики на вашата влада и вашето мнозинство, граѓаните и народот секој ден кога ќе отиде на бензинска пумпа, плаќа 3,5 денари повеќе по литар по дизел. 30 милиони евра поише собравте од народот годишно. Во 3 години тоа ви се скоро 100 милиони евра. За што ги потрошивте? Викате за екологија. За екологија потрошени 5 милиони евра. Е, кај се другиве 95 милиони евра? Секој кога ќе стави бензин, дали во автобус, во камион, во кола, во трактор, во било што, плаќа арач на владата на Зоран Заев, која што Господ знае како ги троши парите. Е, тоа е тоа неодговорно трошење, тоа се тие неекономски политики, тоа се тие огромни буџети кои што ги имаме сега од 4 милиарди евра, а со кои што ништо, ништо, буквално ништо во Македонија не е направено. На сите можни начини ги кревате даноците, ги кревате давачките, а ништо не градите. Благодарам.